Глобалната продажба на корпорацијата Тојота, во која се вклучени марката за камиони Хино Моторс и производителот на мали автомобили Даихацу, во 2022 година ја надмина границата од 10 милиони возила, поточно 10,5 милиони. Големиот пад на продажбата на јапонскиот пазар од 9,6% за прв пат по неколку години го намали салдото на Тојота под нивото од 2 милиони возила, но работите во својот тек ги донесе позитивата низ целата планета, каде Тојота забележа рекордна продажба од 8,6 милиони возила. За разлика од јапонците, најголемиот претендент за светскиот трон Volkswagen Group неодамна објави дека забележа најниска продажба во период од една деценија, бележејќи 8,3 милиони нови возила, што се должи на изолациите поради COVID-19 во Кина и војната во Украина, кои го спречија синџирите на снабдување. Додека некои ограничувања за снабдување поврзани со чипови останаа и за Тојота, но јапонскиот производител на автомобили рече дека силната побарувачка во Азија, изголемувањето на производствениот капацитет и оптимизацијата во Азија и Северна Америка и помогнаа да го зголеми глобалното производство за 5% во 2022 година.